Кога имаме гости во студиото, барем задолжително е за нас водителите, а Бога ми и за вас да ставите маски, морате да бидете одговорни, освен за гостите кои што може би го поминали со ковидот или веќе имаат создадено своји антитела, како и да имаме пристојна дистанца. Добро дојде во студиото за господинот Имер Салмани. Добро дојде, добро дојде. Како сте? Добро, благодарам. Како доктор да ве прашам на почетокот, ова со ковидот ве загрижува прилично? Знаете, во светот бројките последниот месец паѓа и се роди една добра надеж дека вакцинацијата дава добри резултати. Меѓутоа, за жал, новите соеви некако како да тие оптимистички очекувања дека некаде до 6-7 месец навистина бројките драстично ќе паднат, се прометува тоа очекување. И еве гледаме веќе целосно затварање најавува Грција, Чешка исто така, Србија исто така. Ние треба да внимаваме во однос на новите соеви, треба властите токму тоа што и го најавија, посебно да внимават на луѓето кои што доаѓаат од потенцијално ризичните земји кои што имат нови соеви на коронавирусот. Инаку бројките за сега, барем официјалните бројки во нашата држава и бројот на заболени пациенти кои што лежат по болниците се релативно стабилни и во смисла на очекување ние треба вака да се одржуваме, не треба да ни се влоши ситуацијата, поготово што очигледно многу моќни економии и многу, да кажеме, земји кои што направија голем број на вакцинирани вакцинации не успеават да се, да кажеме, на некој начин изборат со новите соеви, односно им се влошуваат бројките. Треба да бидеме внимателни. Да, треба да бидеме внимателни. Некако и во регионот е хаос, еве Србија, иако масовно има вакцинација, сепак бројките се големи, дури бараат и заострување на мерките. Јас наистина не разбирам потребата, бидејќи разбрав дека многумини од Македонија одат на летување во овие периоди во Занзибар. Уште пред некоја недела ми беше навистина, ајде да кажеме, не може внесфатливо, толку имаше по социјалните мрежи реклами за патување во вака екзотичните места кои што сега гледаме дека се извор на нови зарази, односно нови соеви кои што се дистрибуираат по цел свет и го ризикуваат пак светот. Добро, така што тоа е, да тоа е, мислам дека тука веќе има огромна неодговорност на државите кои што тоа си го дозволуваат. Од една страна имаме една Грција кој што исто така туристички е дестинирана, кој што е затворена веќе од ноември наваму скоро целосно, сега драматично се затвара. А други држави или мали држави, поготово што се атрактивни, се дозволуваат да се играат со судбината на цел свет. Мислам дека тука и Светската здравствена организација далеко е одговорност која што треба да се врши. Очигледно дека светот веќе во перцепцијата на нас, граѓаните, се менува во смисла дека секој се грижи повеќе на националната, односно се води од националната стратегија и на националното здравје, а многу помалку се грижиме сите за она што е заедничкото. И од тоа се и последиците, кога немаме глобална политика за да се соочиме и да го победиме овој вирус, кој што гледаме дека не е опасно само за една не е опасно само за националните здравствени системи, туку глобално делува, а ние на некој начин сите делуваме повеќе национално. Фактот е дека 70% од произведените вакцини е во рацете на десетина држави во светот во моментот, покажува колку сме, да кажеме, колку се егоистички настроени моќните големи држави, кои што, за жал, и таа позиција нивна не ги спасува. Односно, дефинитивно, свеста треба да се дигне на повисоко ниво. Не може да се занемари или да се очекува дека десетина држави ќе се вакцинират, останатите нека се вакцинират кога и да е, ќе им дојде редот, а дека тие што се вакцинираат ќе бидат безбедни. Очигледно дека овој вирус е многу по-непредвидлив од сите предвидувања до сега и од сите очекувања и од страна на Светската здравствена организација и од најдобрите експерти по вирологија.
што е таа состојба на, како се вели, на Титаник, нели, прво богатите тие што имаат пари да се спасат, па потоа ако остане нешто изо. Тоа очигледно не функционира се тоа така веќе. Тоа нема врска со солидарноста, дополнително и со свеста на самите нас кои што не внимаваме според некои информации ја што ги имам, пред да преидеме на она зашто е повиков дебата за довербата на владата, наводно 5 до 6 авиони секојдневно летаат на дестинација Софија Занзибар, меѓутоа не ми е потврдена информацијата, има голем број на македонци кои што летуваат таму, но не и се, веројатно и затоа сега ќе чека да видат дали ќе го имаме тој јужноафрикански сојуз за кој што зборуваат дека е исто така многу опасен и уште ова прашање сте за порестриктивни мерки? Бидејќи гледам дека бројките растат, може би процентот е тука некаде, меѓутоа расти бројот на тестирање. Значи, тестирањата растат, бројките растат не толку драматично. Јас сум за овие рестриктивни мерки, поготово за луѓето кои што патуваат во ризичните подрачја. Значи, тука 14-дневен карантин или повеќе дневен карантин, секако дека е неопходен. Меѓутоа, треба се балансира економскиот капацитет на нашата држава и економската моќ со неопходните мерки, здравствените мерки кои што треба да ги преземеме. Се разбира, секојаш здравието е пред се, меѓутоа треба многу паметно балансирање. Мислам дека досега владата со комисијата, здравствената комисија за заразни болести успеала да ги балансира сите овие, да кажеме, неопходни мерки и очекувам дека така нема да бидеме сигурно и не можеме ние да се затвориме како некои држави тоа што го прават. Меѓутоа треба да бидеме внимателни, поготово во однос на новите соеви, поготово на патувањата, односно луѓето кои што патуваат, без разлика дали се наши државјани или не се наши државјани, со нив треба се треба да се многу внимателно следат и се разбира карантинират, тоа е најмалкото што може да се направи. Да, и дополнително уште еден податок, мислам дека и сите оние кои што се вакцинирани, бидејќи се посилни се информациите кои што доаѓаат и од соседството онаму каде што се вакцинирани, и таму се појавуваат случаи на повторно позитивни покрај тоа што се вакцинирани, и ова е претпоставено затоа што кои се извакцинираат, секако пак како доктор ве прашам, луѓето мислат дека е завршена работа, а не знаат дека треба да има уште една доза, па практично 40 дена трае целиот процес додека да се создадат антитела. Моја претпоставка од кои се вакцинираат и мислат дека се слободни и веднаш трчат по кафаните. Сите знаеме дека барем досега вакцините што се аплицираат се со две дози. Значи ние имаме некој имунитет уште по првата доза, меѓутоа тоа не е доволно да не брани и претпоставувам дека тука е опуштањето. Генерално, значи, грешките се кај луѓето. Значи, да, до свеста, треба да во свеста, да, кој, свеста. Во свеста кој што гледаме и кај нас секој ден кафаните се полни, рестораните се полни преку ден. Значи џабе ние што работиме до 9 часот, кога преку ден, значи сите се гушкаме, имаме физички блиски контакти и така натаму. Иако генерално кажано луѓето внимават. Значи внимават, меѓутоа ценам дека кога има вака шпицови на опасности кои што од време на време се јавуваат поради новите соеви, вниманието, односно, не е доволно само свеста, туку и одредени мерки дополнителни би биле добродојдени од страна на владата. Е, сега звона за што ве повиков, на линковска линија го имам универзитетскиот професор Никола Дујевски. Господине Дујевски, доколку се слушаме, добро дојдовте во студио 10. Ви благодарам, поздрав за вас и за доктор Селмани. Почнавме со господинот Селмани, малку да го искористам она докторското кај него, меѓутоа она за што генерално ве повикав, тоа е практично гласањето на довербата на владата со подршка од 62 пратеници. Владата вчера го помина тој тест за доверба во собранието и сега овде ќе следуваат разноразни толкувања и на закон и на устав и на собраниски деловник. Вамара да помане кој лидерот на партијата Христијан Мицковски, кој е во изолација, на Фейсбук напиша дека Заев со сила протуркал гласање на доверба во собранието, ограничувајќи јавната дебата. Што можеме сега да очекуваме, господине Дујевски? Дозволете ми, јас се половина минута да искористам да го дополнам она што Селмани, претходно го кажа.
Во оваа фаза на коронавирус веројатно е најважно да повикаме на личната и на индивидуалната свест. Не е престиж сега ако одите во Занзибар, не е престиж ако сте на Копаоник на скијање. Сега е најважно да ги почитуваме протоколите, да останеме безбедни, на доволна дистанца, да одржуваме лична хигиена, за да си ја заштитиме економијата и да го заштитиме здравјето, за да можат политичарите секојдневно да ни приредуваат доволно атрактивни теми да разговараме. Во однос на ова што вчера се случи, јас го ценам како еден потек кој што првенствено има за цел да го разбуди заспаното собрание. Долг период собранието е неактивно заради политичките превирања помеѓу власти и опозицијата. И мислам дека премиерот Заев го погоди вистинскиот момент да ги искористи членот 93 од Уставот и 217 од Деловникот за работа на собранието и да повика на гласање на доверба. Зошто? За да се покаже дека собранието може да носи закони, може да биде функционално, да почнат, речи си секојдневно, да работат комисиите, затоа што за тоа има доволно мнозинство владата, да го, односно парламентарното мнозинство да го прави, и да се покаже дека времето на обструкции едноставно треба да заврши. Не е прашање на политичка волја дали се 62 или 58 од едната или од другата страна. Вчера се покажа дека премиерот Заев и СДСМ и коалиционите партнери, ДУИ и сите помали партнери, имаат доволно мнозинство собранието да може да работи. И сега топката е префрлена на другата страна, кај ВМРО-ДПМНЕ, доколку продолжат да го игнорираат законодавниот дом и да се служат со лажните вести за наводно парламентарно мнозинство или на било кој друг начин да се обидат да продолжат да го кочат собранието во процесот на донесување на закони, вчера и Заев и сите пратеници им покажаа дека граѓаните ќе ги сметаат нив за повеќе одговорни за застојот на работата во собранието. Се наоѓаме во тешки времења. Нормално дека тие 62, некој ден можат да бидат и 57 и 55, но тоа со ништо не ги оправдува пратениците кои што вчера не беа присутни во салата, да не доаѓаат на работа и да не ги поддржуваат процесите на носење на закони. Тие не мора да гласаат за, но треба да овозможат дебата за се во ова. Втората работа што за мене е многу символично од вчерашниот ден, а по прв пат ни се случува, нели, во овие 30 години независна македонска држава, е дека премиерот Заев, почитувајќи го тоа што е предвидено во Уставот и во Деловникот за работа на собранието, покажа дека превирањата во владината коалиција ги има и тие ќе продолжат и во иднина, но во овој момент поддршката што ја има владата не е доведена во прашање. Овде зборувам за внатрепартиските односи во ДУИ, каде што има сериозно разногласие, особено помеѓу координаторот на пратеничката група и дел од владините представници, но и помалите партнери во владата, односно во собранието, кога станува збор за поддршката на владата, видовме дека таа е еднаква како и на денот кога за прв пат беше избрана оваа влада. Политичката порака, исто така, е многу силна. Се наоѓаме во сериозни процеси кога државата забавено напредува токму поради немањето можност да се носат законски решенија во собранието. А нас не очекува сериозна битка со економската криза, која што до сега се амортизира, но не се знае како ќе продолжи понатаму. И затоа, овој потек на Заев е токму тоа повик до парламентарците, до сите до еден, да се разбудат, да престанат своите политички ставови да ги изнесуваат на Твитер, на Фейсбук или на вакви отворени политички емисии, затоа што тоа го прават секојдневно, попладне во емисиите во националните телевизии, но не го прават во парламентарниот дом. Таму треба да се води расправата, таму треба да се дискутира за законите. Ќе ве прашам подосна, некои се повикуваат на член 92. Господин Силмани, во изминативе три децении плурализм колку што имаме, сме гледале гласање на доверба, обично тоа го правела или опозицијата во неколку наврати. Ова е прв случај кога председателот на владата, премиерот, сам бара да се гласа доверба на неговиот кабинет. Сега, вака, ако се обидуваме да навлеземе, што има во заднината? Што направи Заев вчера? Купува 90 дена плюс, паѓаат ли сите интерпелации во вода сега? Што беше поентата? Или пак сакаше да го провери лично тој, дали на вистина има 62 пратеници, бидејќи нели излегува од коалицијата да делуваат самостено и Либерално-демократската партија и Демократскиот сојуз и останатите што беа во коалицијата, при тоа го имате оне судир во ДУИ за кој што веќе сите зборуваат, Али Ахмет и Изет Меджити и така натаму и така натаму. Што беше поентата на оно вчера? Значи, успеавте за пола минута сето тоа што во јавноста
се шпекулираше да го поставите како прашање, одлично поставено прашање. Јас мислам дека вчера премиерот Заев направи исклучително смел, храбар и паметен политички потек, со тоа што прв пат во историјата на нашата држава од осамостојувањето наваму, премиерот сам побара да се гласа доверба, искористувајќи го уставното право и деловничкото право се разбира. Со еден потек он направи многу нешта. Вчера се покаже и докажа дека сите шпекулации, дека опозицијата веќе има над 60 пратеници, дека мнозинството парламентарно кое што ја гласеше владата, дека има под 60, односно нема 62 пратеници, падна во вода и се потврди дека како што во првиот ден гласа 62 пратеници, пак и сега има 62. Тоа е првиот момент, најбитниот. Вториот многу битен момент е дека и направи голема услуга на ДУИ, вчерашниот потек на премиерот. Сите, да кажеме, преписки, шпекулации дека еден, двајца, тројца пратеници од ДУИ нема да ја подржат самата ДУИ, а со тоа и владата нема да ја подржат, падна исто така во вода, се покажа дека тие може би имат внатре во партијата различни мислења или евентуално несогласувања, меѓутоа ако се работи за доверба и за гласање на владата, тие се унанимни. И третата работа, очигледно дека СДСМ, поготово премиерот Заев, има вишок на демократски капацитет во балкански, да кажеме, по балканските норми. И фактот што Лиле, пратеничката, Павле Трајанов излегоа, односно изјавија дека ќе делуваат самостојно во парламентот, многу мина, поготово од опозицијата, медиумите опозицијски настроени, јавноста, тоа го сфатија дека ете се распадна коалицијата која што заедно настепуваше на минатите парламентарни избори. И тоа разногласие исто така се потврди дека тие да, заради тоа што СДСМ не е ВМРО. Во ВМРО да излегуваше некој од пратениците или од помалите партнери надвор од коалицијата, сигурно тоа ќе беше невозможна мисија да се оствари, меѓутоа во СДСМ тоа се случува, се случи, меѓутоа тоа не значи дека тие не даваат поддршка, туку веројатно сакат повеќе простор како либерална партија да си создадат за себе, а може би да се спремат подобро за наредните следните веќе локални избори. Така што во ова невреме кога имаме огромна потреба да се фокусираме на економскиот опоравок на нашата економија, кога треба се уште да се бориме секој ден со COVID-19, значи имаме голема здравствена криза, кога треба наша држава во делот на надворешната политика, поготово со Република Бугарија, да делува паметно, трезвено, да не прави калкулации внатре, како сето тоа ќе ни се одрази врз гласачкото тело, туку мудро, трезвено треба да размислува како нашата држава ќе ја смести за 2, 3, 10, 20 години понатаму, во кој правец ќе идеме. Мислам дека во погодно време, беше вчера довербата изгласена. Барем за сега се затварат сите можности и шпекулации да дали има или нема парламентарно мнозинство како што беше на почетокот на оваа влада. Мислам дека исто така, не мислам дека убеден сум, исто така дека за државната администрација е многу битна да знае дека нема дека нема непредвидени избори, дека нема брзи избори, дека владата има поддршка од собранието и да се фокусират на своите административно-тековни секојдневни обврски работи. Затоа што секоја промена на, евентуално промена на владата, сето тоа делува и врз самата администрација и врз нивниот капацитет на делување. Така што мислам дека исклучително беше потребно, неопходно. Честитки за премиерот и се разбира за сите пратеници кои што застана, ја потврдеа својата доверба. И сега треба
целиот напор и целиот ангажман на извршната власт, а на собранието, на парламентот, да се врати на секојдневните работи, не очекува гласање на петиот пакет за економска поддршка за стопанството и граѓаните, кое што веќе месеци кусур дена чека на собранието да се изгласа. Чека новиот универзитетски клинички центар да помине законот во собранието. Исклучителна неопходна инвестиција во време на пандемија, кога гледаме колку ни се потребни, неопходни здравствените институции и капацитети да ги имаме на располагање. Значи се кочи заради, ајде да кажеме, шпекулации или тенденции кон блокирање на собраниските комисии на самото собрание. Непотребна манипулација со нешто што е суштински потребно не само за власта, далеко од тоа дека само за власта е потребно. Насушна потреба за сите граѓани. Денеска за власта, утре за секој граѓанин ќе биде од неопходна, да кажеме, битна важност да имаме здравствени капацитети нови кои што не знаеме како ќе продолжи и како ќе заврши целата пандемија. Така што има еден куп на задачи и работи кои што собранието треба да ги заврши од своја страна, а се разбира екзекутивата, владата, заедно со сите своји органи да биде посветена и да ги заврши работите кои што излегуваат и кои што се во, да кажеме, не само програмата, него самото темпо кој што ни се случува во последната година, две, наметнува жестоко да се бориме за подобро утре. Може ли Заев да биде сигурен сега во овие 62 пратеници? И како ќе реагира опозицијата? Ова ќе биде прашање и за вас, и за професорот Дуевски. Во која смисла? Во смисла на тоа што и тоа излегување на тие партии од коалицијата се случуваше во еден период кога на некој начин владата беше климава. Тоа е она со бегството на Мијалков. И тогаш почнаа да излегуваат партиите со образложение дека тие даваат довербата на СДСМ, меѓутоа заради користење на процедуралните моменти да може да користат, не знам, почесто јавување или барање паузи, она се што и предвидува во деловникот и затоа го прават тоа излегување. Колку е гарантирана ова мнозинство 62 пратеници? Знаете, го споменав и Дуи, не знам што се случува тама. Мислам, јасно е дека има некаков судир, помеѓу една страна го имате Изет Мечити, од друга страна Али Ахмети. Тој вели се е во ред, Мечити вели не е се во ред, меѓутоа сепак има 62 пратеници на крајот гласа вчера. Во Дуи, значи тука лидерството е во рацете на Али Ахмети и тука нема дилема дека така ќе продолжи да функционира Дуи. А во однос на останатите партии, да кажеме, помалите чинители во коалицијата, ќе беше страшно да не завршеше случајот со Мијалков онака како што заврши. Беше сигнал дека ако евентуално ни се случеше не второ, туку трето бегство после Никола Груевски, двајцата во Грција од ДПК што побегна, и Сашо Мијалков да не можеше да биде достапен, односно да беше во некое бегство и да ни се јавеше со некој SMS, односно статус преку Facebook порака, сигурно ќе беше прогнозата лоша и СДСМ, односно коалицијата во тие денови беше во слободен пат. Така, не знаеме што ќе се случише. Меѓутоа сега ситуацијата е сосема друга. Јас мислам дека помалите партии заради позиционирање во наредните локални избори кои што до крајата годината треба редовно да се организират, си барат повеќе простор да не се губат во големата слика во политиките на СДСМ и на коалицијата за да се изборат за советник повеќе, за евентуално кандидат за граничарник. Па, логично и нормално се очекува пред сите избори да секоја политичка партија, секој чинител, политички субјект се направи подобра пол позиција за преговарање. Мислите дека Заев ќе одигра сега така затоа што беше поприлично лют, бидејќи се случуваше сето ова и дури јавно каже дека тотално лошо одбран тајминг за да се направи вакво нешто? Изгледаше и се совпадна како лошо избран тајминг, затоа што на вистина
тој период, mm-hmm. значи пред две недели некаде, сите напади беа mm-hmm. према владата, кој од каде да. Доаѓаше. И уште значи... повеќе што влада по одлуката ја донеле во, не знам, тама, септември, октомври 2020 и ја сообщуваат. Па да ја сообщуваат. Веројатно сите тука прават одредени калкулации. И мислам дека клучно во тој период беше неизвестноста околу случајот Мелков. Професоре Дуевски, како сега ќе реагира опозицијата, што ќе се случува со ДУИ? Евидентно е дека таму има некакво недоразбирање, кое што барем за сега Алија Ахмети успева да го држи под контрола, барем така изгледа тоа во јавноста, меѓутоа евидентно е дека нешто се случува, уште повеќе што имат изјава од Изет Меджити, кој што вели дека не цветат рози во ДУИ, и уште повеќе што и самиот Ала Џефери кажа, ги повика практично се подоаѓаат во собрание, видеќи невозможно еден месец собранието да не функционира. Собранието не функционираше и подолго од еден месец. Mm-hmm. Да, факт е дека во таа политичка партија има сериозни превирања, кои што се од субјективен карактер, таму објективни проблеми немаат, разлики во пристапот кон политиките немаат, тука субјективитетот е малку поизразен, не само Али Ахмети. Веројатно сега и Зоран Заев, кој што е и председател на владата и де факто неформален лидер на парламентарното мнозинство, се луѓето кои што обезбедуваат доволно поддршка за да се гласаат законите кои што треба да се носат, бидејќи тоа е сега необходното. Не е прашање дали ДУИ има проблеми со евентуалните кандидатури за понатамошните позиции, за локални избори или позиционирање на, ајде да речам, моќниците во ДУИ за понатамошната политика. Туку, во моментов е многу поважно собранието да функционира со целокупната поддршка со која што оваа коалиција ја доби, го доби мандатот за состав на новата влада. Вакви прашања во демократски партии се разбирливи, нормални, па јас би рекол, доколку не се надмине границата на пристојности, и ако тоа не значи кочење на процесите во обштеството, дека и се добри. Без разлика што се од субјективен карактер. Нека има шареноликост во демократијата. Тоа е смислата, тоа е вистинскиот пристап. Не би многу околу ДУИ, бидејќи тие се покажи и предходно дека можат да ги договорат понатамошните чекори без да го расипат единството на владата. По однос на останатиот дел или на опозицијата, јас не би коментирал ништо додека не помине вонредниот конгрес на ВМРО-ДПМНЕ закажан за крајот на овој месец, бидејќи потоа ќе видиме дали оваа партија ќе продолжи на овој начин да ја практицира политиката и во обштеството и во собранието, или ќе има некакви промени. Би било нерелевантно сега да се зборува за политика која што може би после 20 и неколку денови ќе биде поразена од самата партија. А во однос на опозиционите партии на албанците, треба и тие да сватат дека нивното место е во собранието, дека не се избрани од граѓаните да бегаат од процесите или да наоѓаат начини како да ги ескивираат законите, подзаконските акти и работата на комисиите се разбира. Веројатно е време кога сите треба да се обединиме околу неколку најзначајни прашања за државата. А тоа се разбира е пописот кој што ни следува, потоа економската криза која што ќе се носиме во еден подолг временски период и европските интеграции. Што помалку се занимаваме со меѓуетничките односи, толку повеќе ќе дадеме простор на градењето на професионализмот во државната администрација, во зајакнувањето на домашните приватни компании, поддршка за регионалните и централните стопански комори и бројни други прашања. Заев не купи 90 дена. Заев нема потреба да купува денови. Заев вчера покажа дека може да им даде поддршка на пратениците да ја работат работата за која што сме платени. Факт е дека во наредните 90 дена нема да се занимаваме со прашања на довербата на владата и со вчерашниот потек се остави простор да се занимаваме со многу поважни прашања. Тогаш кога собранието, односно опозицијата, ќе докаже дека има 61 пратеник, таа утре, ако ги има утре, може да повика повторно да се гласа за влада, нели? Затоа што вели во уставот, освен ако тоа не го бара мнозинството на пратеници. Во наредниве 90 дена ќе бидеме раат само ако нема 61 пратеник кој самиот ќе побара собранието да, односно да се гласа за доверба. Затоа треба да се посветиме на другите прашања. Ова е веќе затворено прашање. Политички поен кој што многу ќе му значи на председателот на СДСМ Заев и се разбира на неговите коалициони партнери и во подготовката за локалните избори. Помалите партии, тие се богатство во едно политичко милие, но помалите партии во нашата држава
не постигна сериозна самостојност во функционирањето. Не се покажа соодветни како, например, зелените во Германија или некои појаки опции во, па и овде на Балканот, ако сакате, во Хрватска, во Австрија и некаде на други места, каде што, на вистина, помалите партии се многу значајни. Кај нас помалите партии гледаат да се приклонат кон едната или другата голема политичка партија. Зошто? Затоа што немаат реален капацитет, немаат реална програма и не можат самостојно да освојат веројатно ни половина од тоа што го добиваат во коалициониот колач, и на тој начин предизвикуваат понекогаш дури и непотребни главоболки на партијата со која што се во коалиција. Затоа е веројатно добро сите да се преиспитаат, особено помалите партии, Демократскиот сојуз, Либерално-демократската партија, дали нивната моќ на теренот е навистина толку реална за да имаат министер, заменик министер, двајца, тројци или повеќе пратеници во коалицијата, или пак тоа е само штета која што му ја прават на поголемиот коалиционен партнер. Затоа ќе видиме како ќе биде кога ќе се кројат советничките и листите на градоначалници за изборите на есен. Некои тези се дека се стега обрачот на Заев. Вие велите не купува 90 дена. Мицковски вели вака: тоа што ја користи состојбата на мојата изолација поради заразата со ковид вирусот, сакам да знаете дека не го спасува од паѓање на владата. Вака ќе купи уште некој ден живот на владата приклучена на апарати за дишење, но исто како и мојата ковид зараза, тие денови ќе поминат, а тогаш повторно ќе се постави прашањето за доверба на владата, при што сите негови актуелни закани, оценувања и притисоци во распратениците ќе паднат во вода и ден потоа Заев нема да биде премиер, напиша Мицковски. Ова значи дека ќе имаме жешко собрание. Ајде вака, Заев немаше потреба вчера да покажува сила, бидејќи тој се чувствува доволно поддржан од пратениците и од граѓаните, се разбира. Меѓутоа, ајде да сметаме дека од вчера имаме еден посилен Заев. Со политичкиот потек што вчера го направи, тој покажа дека е политичар како што ние не сме виделе во изминативе три децении. Мудар, храбар, во вистинско време, вистински чекори. Е, сега не знам колку ќе трае изолацијата на председателот на ВМРО-ДПМНЕ, но кога тој ќе се разбуди од таа изолација, може би повеќе нема да биде председател на ВМРО-ДПМНЕ. Доколку го преживее конгресот, ќе имаме и посилен Мицковски. На 29 или кога беше нивниот 28 конгрес, на 29, ако се разбуди како председател, ќе имаме силен Мицковски, кој што ќе има силна можност да ја реорганизира партијата, да ја промени политиката на партијата и да тргне силно во поход против политиките на оваа влада. Владата само од себе нема да падне. Постоењето на мнозинството не зависи од изолацијата нити на Мицковски, нити на Дујовски, нити на било кој друг. Туку зависи од реалните политики кои што пратениците во собранието ги поддржуваат. Тоа не се прави со ширење лажни вести по медиумите, дека имаме двајца, тројца, пет или не знам колку пратеници плюс. Или дека можеме да обезбедиме 58 имаат сега. Мисли дека Мицковски има во моментов 58 пратеници кои ги контролира. Дали од изолација или во нормален живот, нема шанси. Тоа апсолутно не е така. И затоа е добро да почекаме. За тој дел, Заев нема потреба да биде загрижен. Особено не затоа што ако остане овој политички противник со оваа програма и со ваков настав во собранието, каде што веројатно освен координаторот на пратеничката група Никола Мицевски, ниту еден друг не зборува разумно за развојот на државата, како очекува дека ќе се приклонат кон него, па макар тоа бил и Павле Трајанов или било кој друг. Затоа јас би рекол, добро е да имаме силен Мицковски на 29 март, но не сум уверен во тоа. Добро. Не знам дали треба да биде оволку спокоен Заев, како што би професорот Дуевски. Како прво, јас не би бил. Како прво, заканата на Мицковски дека штом излезе од изолација, дека владата пак ќе биде претрушење или падната, не ми е логична. Едноставно затоа што, колку што знам јас, председателот на ВМРО не е пратеник, па заради изолација вчера да не присуствуваше на гласање. Значи, сите пратеници на кои што он е сигурен дека ја има поддршката и дека го поддржуваат во евентуално ново парламентарно мнозинство, он ги имаше на располагање, меѓутоа се покажа дека тоа е повеќе за секој дневна, да кажеме, внатре партиска повеќе или внатре коалициска расправа, а е далеко од реалноста.
Тоа е првиот клучен момент. И втората исто така многу битна работа е дека оно што професорот го кажа, тек на ВМРО очигледно и престојат внатрешни преструктурирања и тек ВМРО треба да си ја победи прво себе си. Значи, јас оцекуваш сум кажувал и кажувам, во ВМРО ДПМР има огромен капацитет, добар капацитет, меѓутоа ова не е нивното најдобро време. Значи, ВМРО со повеќе, да кажеме, расфрлена во државата, расслоена во државата, очигледно дека внатре тие ќе треба многу да се борат, да излезат, како ќе изгледат сега после конгресот, не би знаел да кажа, меѓутоа, очигледно дека ВМРО треба пред се прво да ја победи себе си, да излезе сплотена, па тек тогаш може да смета на други битки и за државата се разбира и се разбира на битки во делот на извршната власт. Па добро, вие ако го прашате Мицкоски, тој ќе каже ние сме сплотени и тоа како? Се она другото што го гледате ворете, се слуги ворете, на Саја. Ворете да бидат сплотени, меѓутоа еве вака сплотени СДСМ, односно Заев има подршка од 62. Заев има подршка од 62, меѓутоа собранието не функционира, не може нити еден закон да донесе. Друга, од друга страна, Мицковски не може да биде сигурен дека ги има на располагање пратениците на Алианса, на Алтернатива, поготово во ситуација кога врши активна агитација, собирање на подписи против пописот, за кој што од едната страна имаме многу јасен став на албанските опозициони партии Алтернатива и Алианса, кои што се бора да пописот успее и да има попис, а од друга страна ВМРО ДПМН собира подписи на граѓани против тој попис. Значи, клучно, во клучна политика, значи во клучен момент опозицијата ни оддалеко, значи зборувам за македонската претежно и албанската опозиција се далеко од заедничка платформа за некоја борба против рушење на сегашното мнозинство. Така што затоа викам внатре во политиките на ВМРО ДПМН треба да има разјаснување. Значи, не може да бидат едноставно против све. Значи, до сега сме виделе многу паметни, добри предлози, добри закони. Законот за попис е добар. Закон за попис, навистина, додека не се разјасни, поготово е 2-3 дена, има интензивна дебата по медиумите, издегуваат првите луѓе на Завод за статистика, ги објаснуваат, дообјаснуваат, да кажеме, сите прашања, подпрашања и така натаму, и навистина ценам дека имаме добар, солиден, одличен закон. Значи, се регистрират и резидентите, и нерезидентите, така што имавме подршка и признание од Евростат дека законот и целата операција е во согласно со нивните препораки, така што ВМРО ДПМН не треба да биде против све што се случува во државата. Так, господине Дујевски, околу спокојноста на, како велите, на премиерот Заев, дека треба да биде спокоен. Но факт е дека во собранието многу тешко оди носењето на закони, особено оние двотретинските, па на некој се става европско знаменце, затоа што имавме закочено собрание. Ова што го кажи господин Целмани, дека не може се да, на се да се контрира, или се оди на оној филибастеринг, па се претрупува собранието или било кој закон со 2000 амандмани. Што значи се овој потек 62 пратеници? Океј, да, довербата е тука, меѓутоа што ќе значи тоа на за функционирањето на собранието? Па не случајно на почетокот ја започнав токму со тоа. Заев направи напор да го разбуди собранието и да го стави во погон. 62-ца, 61 пратеник се доволни за носење на најголемиот дел од законите. Малку се законите за кои што е потребно двотретинско мнозинство. Дури има и закони кои што се носат и со помалку од 61 пратеник се разбира со обичното мнозинство кое што вели најмалку 40 повеќе од половината од присутните. Но да, факт е дека Заев испрати и таква порака. Треба да се држиме на страна од непринципиелното кочење на законите. Со 1000 амандмани на закон кој што има 10 членови, се прави токму тоа, филибастеринг, кој што е, барем за наши услови, гледате дека не наоѓа, не наидува на големо одобрување кај граѓаните. Иако веројатно ова први го користеа СДСМ додека беа во опозиција,
ВМРО-ДПМН, особено Левица, тоа го совршија до тој степен да едноставно се закочени законите во нивната процедура, не во донесувањето. Факти дека Заев има или парламентарното мнозинство има поддршка да ги носи најголемиот дел од законите, и тоа не е спорно. Спорно е тоа што тие не можат да дојдат преку редовна постапка до гласање, односно дискусија во завршната фаза во собранието, затоа што се кочи работата на комисиите, затоа што, ајде порано да се присетиме, се читаа стихови од Ацо Шопов, па потоа се поднесуваа и јадници амандмани на нешто друго, денеска повторно некои такви работи кои што апсолутно не водат кон подобрување на законскиот текст. Ако сакаме да поддржиме процес, можеме со амандмани, реални, мерливи, издржливи, да понудиме подобрување на законскиот текст. Но опозицијата не може да го сопре тоа што парламентарното мнозинство има за цел да го направи. Тоа ќе го направат граѓаните на наредните избори. Тогаш ќе им кажат на тие што ја носат власта, дали се добри законите што ги носеле, дали се во ред политиките што ги спроведувале или не. Кочењето на ваков начин на донесувањето на законите за мене е аматерска политика која што ни го сопира општеството во развојот. Не го прави подобар политичар, нити представникот на една или друга или трета партија, начинот на кој што, например, на запирката ставаат уште 150 запирки. Тоа е подобрување на текстот. Па ние луѓето кои што реално ги спроведуваме законите во оваа држава, преку министерствата или сите кои што земаме плата од буџетот, имаме потреба од промена на законите, имаме потреба од квалитетни закони. Нека тие бидат и променети со разумни амандмани. Но на ваков начин, е сега, за жал, мислам дека нема да ја научат лекцијата од вчера и дека ќе продолжат и понатаму. Но затоа споменавте и вие, има начини како парламентарното мнозинство да најде соодветна законска и деловничка процедура, законските решенија кои што не се особено важни, да поминат, како што беше законот за попис. Еве го сега на ред е пакетот на мерки за спас на економијата. И тука може да се поднесат и лјадници амандмани. И што ќе направиме со тоа? Фирмите нема да преживеат, работните места нема да ги зачуваме. Зошто? Затоа што на некој пратеник на кој што 10.000 граѓани му дале доверба да ја гради оваа држава, не да ја кочи, му текнало дека може да поднесе и лјадници амандмани. Но меѓународната заедница, да чинам дека не ја интересира многу тоа, тие бараат и опозиција во сето ова, една конструктивност и помеѓу власта и опозицијата. Ние за сега го немаме тоа. Сакав да ве прашам, имате ли чувство дека пред ова гласање доверба, пред практично бегството на Мијалков, како социјалдемократите, односно еве во случајот премиерот Заев, како да беше уценет, условно кажано, од беса со личните карти за да се става етничка припадност? Знаете како, во политичката теорија и во практиката нема конструктивна опозиција. Тоа го немаат нити во Белгија, нити во Холандија, нити во многу други поразвиени демократии. Има веројатно едно поразумен пристап кон процесот на донесување на законите, но да не очекуваме дека опозицијата треба да поддржува се. Не, напротив, тие треба преку својата политика да креираат поразличен пристап како тие би постапеле во дадената ситуација. Но да, факт е дека во политичкиот живот, кога имате коалициона влада, кога мора да имате коалициона влада, има различни интереси, особено во општество какво што е нашето, каде што беса излегла со одредена политика пред своите гласачи и успеала да донесе неколку пратеници на сметката на парламентарното мнозинство заради одредени ветувања. Кога сето тоа ќе биде преточено во законски текст, треба да видиме дали е ова практика. Ако не е практика, нема потреба да одиме со тоа. И мислам дека е добро што и Заев и Касами се разбра дека законот за лична карта, токму така, во овој момент не треба да биде приоритет на државата. И јас мислам дека тоа ќе го поддржат и гласачите на беса, затоа што е спротивен од тоа што е практика во светот. Мислам дека во едно друго време ваквите закони се носеа на сила. Кога Груевски и Ахметиќе се договореа, мисли дека им беше важно што од Европа мислат за ова. Тоа е дополнителна, јас би рекол, вредност на нашето општество. Кога да, ние сакаме да промениме, да, пристапот е окей. Но кога ќе видиме дека тоа во овој момент не треба да ни биде приоритет, треба да се води некоја друга помудра политика. Добро е да продолжиме да ги градиме односите со меѓународната заедница. Тоа е важно за нас, бидејќи сами ќе ни биде потешко. Ќе можеме веројатно да користиме многу од нивното искуство, да научиме, а и да добиеме поддршка и финансиска и човечки ресурси и така натаму.
Но ние мора да градиме наш собствен, самостоен модел на политичко управување во државата. Ценам дека Заев во овие неколку години покажа дека знае да го прави тоа. А господине Салмани, ветуваат ли партиите, особено овие поголемите на помалите коалицијски партнери, се и се што пак кога ќе дојде на ред да се плати цехот, некако почекате сега не е момент. Конкретно мислам на ова со Беса и нели оно условно кажано уцена, беше ли уценет практично Заев со она лични карти, пишување па етничка припадност и така натаму. Колку што јас се сеќавам, овој договор беше од двете политички партии на некој начин промовирано уште пред создавање, односно пред потреба да се состава тоа мнозинство, големо мнозинство за промена на уставот. Да. Значи пред постојната Европска комисија ни кажа значи од тогаш, почнува ова дебата и да кажеме договор дека СДСМ, односно премиерот Заев во неколку наврати кажа дека нема ништо против. Мицковски излезе исто така, кажа дека окей, им одговара, зашто да не пишува дека он е македонец, поетничко потекло. Меѓутоа, целата работа се искомплицира со изјавата на представниците од Европската унија, да, дека тоа не е веќе практика и дека веќе ова година или наредната година ќе има усогласена лична карта во земјите членки на Европската унија, каде што етничкиот, да кажем, етничкиот, етничката припадност нема да се смета, односно ќе биде исфрлена и ќе се смета дека може да биде причина за дискриминација ако некаде во државите земји членки на Европската унија тоа го пишува. Така што добро што има дебата. Значи не ги затворија вратите ниту Беса, ниту СДСМ, затоа што очигледно дека тие разговарале, се договарале, очигледно не им смета ни на едните ни на другите. Меѓутоа фактот дека се слуша и се почитува тоа што доаѓа како препорака од Европската унија, кажува на разумниот пристап внатре во внатрешните политики на владата во однос на нашиот интегративен процес. Не знам како исходот ќе биде на крај, затоа што сепак ветувањето на Беса за етничката припадност во личната карта беше многу пријатно прифатена од страна на гласачите албанци и веројатно тоа ќе треба големо оправдување да се најде ако евентуално не успее да се спроведе тој закон, односно да се донесе законот. Ќе чекаме прво да помине пописот и мислам дека вако како што Трнал очекувам дека ќе биде успешен. Фактот што ВМРО ДПМН ретерира сега дека не е против попишувањето, значи не ги бојкотира, не го бојкотира пописот, е добар показател дека и тие ретерира, тие ако беа против, па собира подписи, па сега не го бойкотират. Тие остануваат на тој став. Само чуди малку тоа што Мицковски повикува диаспората масовно, попишувајте се, овде собравме 100.000 подписи. Знаете, вие не можете да биете, значи, со две пораки за една иста работа. Не може да биде и за пописот и, и против пописот. Тоа укажува дека вие немате конзистентен став по тоа политички прашање. Или премногу популизам правите, односно некоја алка наоѓате во гласачкото тело која што по етничката линија може сметате дека може да профитирате и таму сакате да брцнете. Мислам дека тоа е погрешен пристап, самите сфатија дека тоа е погрешно и се коригират со фактот дека сега ја повикуваат и диаспора да се попишува, а и не се против проведување на пописот. Си собра подписи, колку и да се, добро е што еве, си се проверија околу попишувањето, јас, значи, ги видовме по плоштадите и така натаму, меѓутоа, знаеме дека на крајот очекуваме сите, овој попис после 20-тина години немање релевантен попис, дека многу работи и да кажеме многу податоци ќе ни даде на маса,
кое што треба да бидат и те како показател не само за иднината, туку и за минатото. Што сме направиле, каде сме погрешиле и со кои политики евентуално ќе ги исправиме работите кои што тек ни престојат во идните политики на извршната власт и на законодавната. Затоа пописот е многу битна алатка и да не забораваме, само едно прашање е околу етничката припадност. Значи има еден куп на палета на прашања кои што се од витално значење, од демографските параметри на населението, возраста, економските, руралните потребите од патишта, од водоводи. Значи, има толку големи прашања кои што ќе дадат одговор, ќе добиеме со овој попис, така што мислам дека само една од прашањата, и тоа не е најбитната на крајот на денот, етничкото прашање. Таа е битна секако за тоа што ние сме мултиетничко општество, меѓутоа во било која друга држава операцијата попис е пред се економска операција која што ни детерминира, не знам, колку училишта треба да планираме да имаме е, или градинки треба така да планираме да имаме за наредните 5 години. Која инфраструктура треба и како треба општините и градовите да се развиват. Така, на крајот од денот на која земјоделска култура или било што да се преориентираме. Да го мораме да привршуваме, да ја сврта малку сега ова гласањето на довербата и кон социјалдемократите. Во смисла на тоа што пред 28 март има еден друг датум, 21 март. Се Заев практично е зајакнува позицијата и во СДСМ преку ова? Башка е единствен кандидат што многу мине ќе кажат па каде е овде демократијата, ако извадат друг да кандидат па ќе кажат... Еве, има раслојување, има расцепкање и така. Не, или ќе кажам местенка колку да се појави некој. Да. Ја зајакнува ли позицијата Заевка и социјал-демократите во смисла на тоа што во неколку наврати и за внатре во самата партија на ЕУ-ше метла, конечно ќе заиграли таа метла кај нив? Очигледно дека конгресот ќе расчисти многу работи внатре во партијата. Значи, прво СДСМ трна од ајде да кажеме од обновување на членството. Значи, дефинитивно тие си проценија дека базата, она што е нели најбитното во секоја политичка партија, треба да се провери и треба уште еднашка да се апдетира и тоа го прават, мислам дека се уште. Стигна до една бројка над 80.000 членови пререгистрирани или новорегистрирани. И тоа е доволно добар показател дека партијата во овој конгрес, без разлика што многу луѓе очекуваат дека тоа ќе биде само формален, ќе се потврди лидерството на Заев. Јас мислам дека промените ќе бидат посуштински. Следи го и патот, односно сите напори и сите чекори што ги прави генералниот секретар Николовски, кој што остава еден впечаток на голема посветеност на организацијата внатре во партијата, ќе направат реорганизација која што нема да биде добро само за самата партија, туку сигурно дека ќе биде добро и необходно и за ресет во одредени сектори, ресори, во обштеството. Заевисти, па на шекеризм, во државата. Не мислев на тоа, мислам пред се во СДСМ и самиот СДСМ секој е знаел дека во нивните структури има навистина работници, вредни луѓе, кои што работат секој ден кога добиваат задачи за тоа, меѓутоа има и луѓе кои што се влечкаат, кои што повеќе сака да ги уживаат благодетите на администрацијата и на државата, помалку се посветени на работењето. Одлична можност е буквално, вие спомнавте метла, јас нема да бидам толку груп, да во самата СДСМ се расчисти помеѓу, односно се расчисти помеѓу луѓето кои што се посветени, упорно работат за подобро денеш, подобро денеска и утре на државата и воопшто за подобра благосостојба, исправување со овие сите предизвици и луѓе кои што евентуално се влечкат и користат нивната партиска моќ за да кажеме повеќе лични бенефиции. Так. Професоре Дујевски, ќе го поставам исто прашање и за вас, но предходно само, бидејќи нели говоревме 90 дена сега,
не купи заев туку 90 дена, а веројатно нема да може да се бара она гласање на доверба, но некои го цитираат член 92 од Уставот, кој вели доколку довербата се постави од 20 пратеници, член 92 и владата обстане, тогаш не може во рок од 90 дена било кој пратеници да бараат повторно гласање за доверба на владата. Можат ли сега, еве и пред овие 90 дена, 20 пратеници повторно да поднесат барање, нели па следува она тридневна расправа, она што требаше да гледаме опозицијата да напаѓа владата, да се брани па да се гласа доверба? Таа процедура е предвидена, таа процедура е предвидена пред да се гласа за влада. Сега од кога се гласаше за влада, во рокот 90 дена не може да се постави прашањето, освен доколку тоа не го побараат мнозинството пратеници. Сега повеќе не 20, туку 61. Сега треба 61 пратеник да побараат за во рокот пократок од 90 дена да може повторно да се расправа за доверба на влада и тогаш течат оние уставни предвидени постапки да се дискутира 3 дена, па после тоа да се гласа за владата. А дали, јас мислам само, дека во наредниот да период прашам, нема да... Само да ве прашам, дали ова значи дека сега нема да има интерпелации ниту за Маречич и Николовски кои што беа најавени со ова, или тоа е плюс? Нема да се гласа за доверба на владата во целина. За интерпелациите би бил воздржан, не сум сигурен за во тој дел на уставот, веројатно професорите по уставно право подобро можат побргу да одговорат на тоа. Ајде да се да привршуваме како што рековте и сами. Првпат ни се случува да имаме избор на председател на политичка партија на непосредни гласања, во кој што не е непозната оваа практика во европските демократии. Има многу држави каде што лидерите на политичките партии се бираат непосредно од сите членови на партијата, односно имаат право да гласат. Кај нас тоа сега ќе биде првпат случај. Мислам дека пораката е повеќе символична, но е доста силна. Секој член на СДСМ да се почувствува дел од партијата, кој помалку, кој повеќе активен се разбира, ќе има право да го даде својот глас за кандидатот, сега знаеме дека е единствен кандидат, или да гласа против него. Не е необходно заев да биде избран со едногласно, се разбира, тоа не е и целта сигурно на таа партија. Секој да може да си го каже своето мислење со заокружување на гласачкото ливче. Во однос на превирањата во СДСМ, ценам дека тие не влијаат на генералната политика на партијата. Нив ги имало, ќе ги има од секогаш, и СДСМ не е поразлично од другите партии, се разбира таму каде што имате многу луѓе, добро е да има различни мислења. Меѓутоа, ако се навратиме од формирањето на првата влада на Заев неколку години наназад, па до денес, во СДСМ немало сериозни разлики. Може би во периодот додека беа опозиција, таму имаше сериозни несогласувања, па едно крило, па друго крило, па скопско крило, па не знам какво крило. Но од кога се на власт, тие покажа дека можат да ги избијат редовите. Тоа беше многу важно, особено за периодот додека траеше вонредната состојба. Луѓето кои што се први во СДСМ без Заев, бидејќи тој тогаш немаше државна функција, пред се мислам на тогашниот премиер Оливер Спасовски, министерката за одбрана Шекеринска, но и сите други кои учествуваа во работата на главниот штаб, покажаа сериозно единство и за политичкиот договор, но и за државната политика. Тоа е за нас веројатно важно во кој правец ќе оди Заев во наредниот период. А сега има можност да дополнително процени дали во партијата треба нешто да се менува. Иако мојот личен впечаток е дека таа партија покажува една силна зрелост по однос на заедничките интереси и партиски и државни. И очекувам, почнувајќи од позавршувањето нели на тој конгрес на 21 март, тие да се посветат на подготовка на теренот за локалните избори. Ви благодарам многу што бевте дел од студио 10. Мислам дека се прекина врската. Не, се слушавме во ред, а беше ова професорот Никола Дујевски. Мислам дека точно завршивме сосема за крај, господине Солмани. Сега што можеме да очекуваме? Овде никогаш не било мирно на политичката сцена во Македонија. Па еве ни престои во редниот конгрес на ВМРО, редовниот конгрес на СДСМ. Избори, прв пат да видиме како и тоа ќе изгледа. Точно така, значи ќе биде големо искуство и за останатите партии може би да се догледат на системот како функционира. Значи еден член, еден глас, кој што е непосредна демокрација внатре во партијата, и тоа е
зрење на општеството. Меѓутоа, далеко тоа дека ќе ни биде досадно. Значи, ние имаме локални избори. Значи, ние имаме локални избори крајот на годината, меѓутоа крајот на годината е премногу далеку. Добро, можна е локални со предвремена парламентарни како што велат опозицијата или ова покажува сега овие 62 пратеници дека нема потреба. Нема потреба. Избори секогаш може да има, меѓутоа избори се знаат, значи затоа уставот е направен и смислен да не бидат секоја година, туку на 4 години да бидат редовните избори и лично ценам дека нема потреба никакви, поготово што имаме толку големи приоритети, здравствената и економската криза и решавање на спорот со спорот е пак грубо. Значи решавање на пречките кон интегративниот пат на нашиот интегративен пат према нашето полноправно членство во Европската унија, мислам дека од најбитни, суштествено битни за целата енергија која што треба и законодавната власт, и извршната власт да ја посветат за да га за да ги решиме сите овие препреки. Избори ќе има. Ќе има редовни кои ќе дојде времето. Има локални, тоа дефинитивно. На локалните избори ќе се види расположението на јавноста и на граѓаните, така што... Иако тамо се мери обично, некогаш луѓето на локални се вразуваат за личност. Да, меѓутоа, тоа е показател и за поддршката на централната власт. Добро е да се измерат партиите. Има уште едни избори кои што може би за нас условно кажани се значени. Тие се многу скоро изборите во Бугарија. Очекувате ли некако поместување, се повторно се расплантува сета таа ситуација? Очигледно, значи, темата на нашата држава внатре политички, ајде да кажеме, битки во нашиот сосед, кај нашиот сосед во Република Бугарија, е од огромна важност и затоа секојдневно ние слушаме те од една страна од председателот, те од друга страна од министерот за надворешни работи, помалку од премиерот Борисов ставови во однос на, ајде да кажеме, прашањата кои што се отворија. Тука ние треба да бидеме умни, паметни, не ни треба нова препрека која што имавме како во лицето на Република Грција. Ние не треба да се, ајде да кажеме, чувствуваме, иако некојаш сите ние чувствуваме горчина кога слушаме како од една изјава на председател на соседна država сака да си го реши прашањето на нивните, да кажеме, со граѓани, со бугарска етничка припадност, преко ангажирање на нивните специјални служби и така натаму. Меѓутоа, тоа ценам дека е пред се реторика за внатрешна употреба во Република Бугарија. Ние треба да бидеме паметни. Како што сме го решили спорот со Република Грција, ова е далеко помал спорот претходниот што го решивме. Помудри сме сега и треба истиот паметно да го решим. Благодарам што бевте дел од студиото. Благодарам и на вас. Беше во господинот Имер Селмани, гостин во Студио 10, заедно со универзитетскиот професор Никола Дујевски, дебатиравме на тема поврзана со оно што се случи вчера во Собранието, каде беше изгласана доверба на владата со 62 пратеници.